Црвениот крст на град Скопје започна со реализација на активности и проекти во општина Шуто Оризари, каде што знаеме дека голем број населено место е на Роми. Ќе можете да ни кажете за каков вид на проекти и активности се работи? Да, имаме доста активности, меѓу другото во октомври месец започнавме со една програма Заеднички развој на заедницата, која што е финансирана од ЕВА на Македонија. Заеднички развој на заедницата е програма која што се имплементира во многу други локални заедници на територија на Македонија и пошироко, затоа што тоа е една програма која што ја промовира Меѓународната федерација на Црвен крст. Досега дава доста резултати. Во рамки на овие активности кои што ги превземавме во Шуто Оризари, имаме доста позитивна енергија. Започнавме со обука на членови кои што се всушност претставници од различни институции. Идејата на програмата е да вклучи што поголем број на претставници од институции кои што дејствуваат на територија на Шуто Оризари и локалното население, во активности кои што ќе се насочат кон добивање на информации за заедничките проблеми кои што луѓето ги имаат во една заедница. Односно, значи, ние се фокусиравме на заедница од 400 до 500 луѓе, тоа е улицата Метохиска. И локалното население од таа улица, значи, идејата е да придонесе кон добивањето на информации за проблемите и приоритетите за решавање на, значи, на тие проблеми. Каков е приемот на ромското население за ваков вид на обука, дружење, разговор и помош? Досега имаме одлична соработка со сите институции кои што дејствуваат на таа територија и имаме претставници од училиштата, претставници од невладините организации, Амбрела и Хера, кои што се таму сместени, потоа претставници од здравствениот дом, од Центарот за социјална работа, од општината, претставник од ЕВЕН исто така заедно со нас и од Црвен крст, кои што исто така дејствуваат на територија на Шуто Оризари. Досега е одлична соработката, значи, составен е тим од 15 луѓе, кои што добија обука и кои што потоа работеа на имплементација на инструменти со кои што ќе се добијат што поголем број на податоци за проблемите и причините, значи, кои што ги создаваат тие проблеми во рамки на заедницата. Дали проектот вклучува реализација на ваков вид проблем? Кога ќе се увиди, нели, анализата? Тоа е следното. Значи, во моментов тече заедничката брза проценка, ова што го спомна, значи, да се користењето на инструменти да се дојде до податоци, значи, еден вид на истражување. Од кога ќе бидат добиени таквите податоци, ќе се организира и работилница во голема група во која што заеднички со населението ќе се одлучиме кој проблем е за нив, значи, приоритетен, а од друга страна проблем кој што Црвен крст има мандат да го решава. Значи, не можеме сите, секако, проблеми, значи, да ги решаваме, туку оние кои што се во рамки на мандатот на Црвен крст. И откога ќе го избереме проблемот, потоа ќе се подготви проект и ќе се имплементира во наредните 6 месеци. Така да се очекува дека тој проект или ќе ги реши, или можеби ќе придонесе кон решавање на проблемите кои што сме ги избрале или проблемот кој што сме го избрале. Тменсиен џено саво солела танко проектите рололо трушул, те џивдинена ки кодром Метохиска. Шали те вакерена аменге несаве деталија октаро аква проекти. Сари те ове џено ко аква проекти, тај саве активи палена пе ко аква проекти. Џи акана преку програм Заедничко развој ки заедница, сине керде некобор активностија, сар сој формириве тими башо заедничко развој ки заедница, после адава сине трин дивенгири обука башо брзо проценка ко терен, пала адава сине амен кедибе секундарна подација, демографската, статистичка, квантитативна, квалитативна, таро истражувања, извештаја, таро релевантни институција. Ем акана ко акава периоди си актуелно и теренско бутикерибе, башо кедибе подација таро џијајна, директно контакт преку анкетен прашалник. Акава периоди и улица Метохиска си опфатими анкетно прашалниконца таро ЗРЗ тими, која си претставимо таро презентентија тари локална самоуправа, презентентија таро лоло труштани ди Скопје, презентенција таро Центар баши социјално бутикерибе, таро бираџакери организација Амбрела, тај мангав те џанав. Ем исто агјар таро локално население, тари локално заедница, романи заедница ки улица Метохиска. Кобор амаро романо џијане џанindor кај си хари подур cidena pe taro akala aktivipa, taro pheri banketno lila, taro keriba lafi pe problemenge avere manušencar. Kobor akava fori o romano џијani mangela asavki arka, te asavki komunikacija. Џи akana ko koordinatorna sostanokja maškaro prezententija taro timi, bašo заедничко развој ки заедница, на sine amen nesave забелешке баши несоработка таро џијања тари улица Шуто Оризари, тари улица Метохиска ки комуна Шуто Оризари, напротив, са о мануша кола со керена анкетна прашалникја си воодушевиме таро прием, таро џијања, тари ленгоро гостопримливост, тари ленгери соработка, таро ленгоро отворено керибе лафи баши ленгере проблемија сар фамилиарна агјар тај цело заедницакере кола со џивдинена кај адија улица. Šaj te liparena amenge nekobor pučiba save so sa ikerena pe ko akava anketno pučleribaskoro lil, ko kova o džijani maj buter dola plo džovapi. Maj buter si gajlaja bašo odova džovapi. Да. O анкетно прашалнико си содржимо таро некозом компоненте, сар сој општа подација е анкетириме манушескоре, после адава isi башо лескере станбен условија, ќерескере условија, башо лескоро образовно ниво, вработеност, аспекти таро здравство, безбедност, социјала, ем соработка и авере институциенца ки комуна Шуто Оризари. Воглавном, штар прашања кола со икавена ки површина е џијанескере проблемија си, на пример, коле проблеменца тумен соочинена тумен ки фамилија, коле проблеменца тумен соочинена тумен ки романи заедница, коде со џивдинена, кола си тумаре потребе, тумаре предлог баши те керел пе одредено промена ки заедница, ем кола си тумаре мангина со те керел пе ки акаја улица, ки романи заедница. Кова си о агарутно датуми таро тумаро phiриба тај бутикериба ко терени? Амен ко терен сием некобор неделе, а ка агоркера џи ко 15-то март 2012-то берш. Џи тогаш ка овен реализириме са о анкетна прашалникја кола со тале планириме преку и програма, па одоа ка керел пе ленгири анализа, тај таради анализа ки клол о понатамошна активностија, сар сој керибе несаво проекти кола со ка требал те керел промена ки адија заедница. Покрај овој проект, Црвениот крст работи и на многу други проекти. Тука е и проектот со бегалците, ни споменавте дека имате и проект за заеднички развој на заедниците, за помош на стари лица и за промовирање на хигиена. Да, во делот на бегалците тоа е една голема програма која што Црвен крст, значи, ја работи за бегалците. Имаме таму, значи, наша канцеларија и најразлични активности, не би навлегувала во тој дел, значи, премногу, значи, е голем, голем проект. Во делот на грижа за стари лица, значи, Црвен крст од изминатата година имплементира една програма која што дава услуги во домашни услови на старите лица. Во моментов имаме 60 корисници, со тоа што се планира во иднина, значи, настојуваме да обезбедиме уште еден тим кој што ќе биде токму во населбата Шуто Оризари активен и ќе дава услуги. Исто така во делот на промоција на хигиена, значи, проект кој што го имплементира Црвен крст на град Скопје со училиштата, средни и основни училишта во Скопје. Планирано е, значи, да се продолжи понатаму и во Шуто Оризари да се работи на ова поле, така да Црвен крст и порано и сега, значи, настојува да помогне и во оваа заедница, како и во другите, онаму каде што може и колку што има, нели, мандат да го прави тоа. Црвениот крст во последно време најмногу помогна на бездомниците со проблемот за околу невремето, односно студот и снегот што го зафати Скопје и околината. Да, како резултат на ниските температури, негдека во